Ретенација или задржување на плацента при постпородилен период кај говедото е ризична по живот за животното, едногласни се ветеринарите. Состојбата се јавува откако кравата ќе се отели и потем плацентата комплетно не се одделува од телото на родилката. Доколку, значи, оваа плацента не биде исфрлена во текот на 24 часа, значи, неопходно е самиот сопственик да повика ветеринарен лекар, бидејќи самата плацента се скапува во матката и доаѓа до појава на сепса, што значи и угинување на животното. Кои причини ја иницираат оваа несакана состојба? Причини кои што се, поради која што настанува оваа ситуација е пред се првично недобро хранење на животните, потоа близнење на самата крава и како трета причина се јавува хормонален дисбаланс, односно промени во самите хормони. Ветеринарниот совет до сточарите е навремено повикување на ветеринарна служба, бидејќи времето е главниот фактор за комплетно отстранување на плацентата од родилката. Во спротивно, како што напомена нашиот соговорник, исходот по здравјето и животот на животното може да биде фатален.